Добар ден, почитувани гледачи, го следите дневникот на К3 телевизија. Над 2000 граѓани на Крива Паланка се собра на мирниот протест на граѓанското движење за одбрана на Македонија, упатувајќи порака дека избори на 5 јуни мора да се одржат за да се стави крај на политичката криза во државата. Над 2000 граѓани на Крива Паланка синоќа се собраа на мирниот протест на граѓанското движење за одбрана на Македонија, упатувајќи порака дека избори на 5 јуни мора да се одржат, за да се стави крај на политичката криза во државата. Протестот започна од централниот плоштад ВМРО, продолжи низ главната улица Свети Јоаким Осоговски, за да запре пред седиштето на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, каде граѓаните под мотото "За Македонија се работи" упатија порака дека на власт се доаѓа единствено преку избори, а изборите според нив се веќе закажани и мора да се одржат на 5 јуни. Беше порачано дека единствено со одржување на избори на 5 јуни ќе се стави крај на кризата во државата. Протестот заврши на плоштадот Карпошово восстание пред зградата на локалната самоуправа на општината, од каде граѓаните мирно се разотидоа. Инаку настанот се одржа под силно полициско обезбедување, бидејќи во исто време се одржа и протест на Сдруженијето на граѓани протестирам и така наречената шарена револуција. Сопственичките права на недвижен имот годинава бесплатно ќе се запишуваат во 29 рурални катастарски општини, меѓу кои и Пелинце и Длабочица. Општините во кои ќе се прави запишувањето се опфатени со годишната програма на владата за ажурирање на податоците по службена должност, со која треба да се намали процентот на катастарски парцели со неутврдена сопственост. Граѓаните и правните лица кои поседуваат имот во катастарските општини Пелинце и Длабочица имаат можност бесплатно да го запишат правото на сопственост, соопштија од Оделенијето за катастар на недвижности од Куманово. Овие две општини влегуваат во групата 29 од Македонија, кои влегоа во годишната програма на владата, со која се ажурираат податоците по службена должност за 2016-та. Ги повикувам сите граѓани кои имаат незапишани права на сопственост, кои при систематското запишување на права не ги поднеле пријавите или не знаеле, не дошле, да поднесат пријава до нашето шалтерско оделение. Значи, нашите екипи ќе извршат увид на лице место на терен, ќе се направи геодетски елаборат и бесплатно ќе им се запишат правата. Стратешка цел на агенцијата е секоја парцела во Македонија да биде со утврдена сопственост. За реализација на оваа цел беа донесени законски измени и годишна програма. Во овие 2 години мерката ја искористиле 10.000 граѓани и правни лица на кои бесплатно им се утврдени правата на сопственост. На ниво на државата 9,9% од вкупниот број парцели се уште немаат утврдени права на сопственост. За реализација на оваа цел во 2013 се направи измени во Законот за катастар на недвижности, со кој се овозможи катастарските општини каде што е процентот на утврдени права на сопственост е поголем од 20%. Со годишните програми за 2014 и 2015 беа опфатени 104 катастарски општини од вкупно 205, каде што процентот на неутврдени права на сопственост е поголем од 20%. Поголемиот христијански празник Великден на првиот петок по него се празнува Источен петок или меѓународно познат како Балаклија. Годинава на овој датум се паѓа и празникот за светецот Свети Георги Победоносец Ѓурѓовден. Утрово во црквата Света Петка богослужба служеше митрополит Кумановско-Осоговски доктор Јосиф. Источен петок или Балаклија секогаш се празнува првиот петок по големиот христијански празник Великден. Боженствена златоустова литургија утрово во црквата Света Петка, која се наоѓа во Обедиње, служеше митрополитот Кумановско-Осоговски доктор Јосиф. Вчера вечер пак во манастирот на Светиот Великомачени Ѓорги во Делјадровце, митрополитот Јосиф служеше велика вечерна богослужба за празникот на природата и животот Ѓурѓовден, кој оваа година паѓа на ист датум како и празникот Балаклија. На овој ден го празнуваме споменот на осветувањето на храмот на Пресвета Богородица во Константинопол и Светиот Великомачени Ѓорги Победоносец, вели отец Стојковски. Источен петок Балаклија е поврзан со Пресвета Богородица и секогаш Дева Марија, затоа што на некој еден чудесен начин по незините молитви Бог ни открива чудотворен извор, лековит извор, кој се открива во Константинопол, денешен Истанбул. И денеска тој таму постои, идат многу поклоници, се поклонуваат и овој празник секогаш се празнува првиот петок после Великден. И сега како источник, всушност како извор е поврзан со самиот Христос, Господа како извор на нашиот живот. Денеска исто се поклопува празникот на Свети Георги Победоносец кој го чествуваме
и го празнуваме заедно во овој ден. Утрово во Светиот храм Света Петка верниците со свеќи и цвеќе се помолија пред иконата на Пресвета Богородица. Нека денешните два празника донеса здравје, среќа, љубов и мир во државата, посакаа верниците. Па секоја куќа ја празнува. Балаклија денеска со Ѓурѓев ден. Така. Запалите свеќи. Да, за здравје да палиме свеќе. За фамилијата. Сега е многу голем празник Света Петка и Свети Ѓорѓе, што ретко се спојуваат, но ете, нели се дешава да се спојат. Ние секојаш доваѓаме на овој ден со моите блиски комшивки и тука си направиме еден вид и пикник, си запалиме свеќе за здравје и за сите роднини, пријатели, за сите да дава Господ здравје и среќа и мир во држава. И Ѓурѓев ден, и Балаклија, па дојдеме да запалиме свеќа, да се видиме со колеги, друштво. Практикувам секоја година. Обичаите и верувањата кај народот не се оставуваат кога се во прашање и Балаклија и Ѓурѓов ден. Според верувањата, Источен петок е ден кога болните одат на светите извори и се јаде благо, додека за Ѓурѓов ден домовите и шталите се закитуваат со цвеќе и зелени гранки за кои се верува дека ќе донесат напредок, плодност на стоката и полињата. Ѓурѓов ден за многу семејства е домашна слава. Ѓурѓов ден празник на православните и на ромите. Ѓурѓов ден се врзува за ромската популација со оглед дека ромите го одбележуваат како свој најголем верски празник Ерделес покрај Курбан Бајрам и Рамазан. Се верува дека Ѓурѓов ден го најавува доаѓањето на летото. Ѓурѓов ден празник во чест на Свети великомаченик Ѓорги Победоносец, празник на обновувањето на природата и на животот воопшто, го слават православните. Ромите исто така го одбележуваат како свој најголем празник Ерделес. По тој повод посетивме ромско семејство во Средорек, кое празнуваше заедно со најблиските. Печено јагне, богата трпеза и пиење со музика. Го славеа празникот, кој означува отпочнување на пролета. На Ѓурѓов ден се изведуваат многу и најразлични обичаи. Ниту за еден празник не ги има толку со магиско-потропејска цел како што е случајот со Ѓурѓов ден. Освен посета на текињата каде што се палат цвеќи и се скажуваат желби, за Ѓурѓов ден се оди и се пречекуваат гости. По обичај за Ѓурѓов ден се пренесува жртва јагне, но со годините се помале бројот на оние кои што ќе си дозволат на трапезата да принесат јагнешко. Стар обичај, старите останало да славиме празник, да колеме едно јагне, дека искачеме од зима. Сега, например, као прво, например, деца ги облечуваме, ги купуваме алишта, јагне купуеш. Значи, едноставно, например, старите, кога беа нашите стари, ни кажа, оставај аманет да славиме овој празник 6 мај. Освен што колате јагне, значи што е она традиција што треба да се направи за овој ден, ручек, семен, што правите? Ручек, чекаме гости, правиме кајмачина се прави со јајца, ставиш млеко внатре и печеш во ренгла и чекаш гости. Имаш печење, све тоа печеш јагнешко, имаш можда колеш, например, што сакаш и јаре да колеш, не е битно. Главни обичаи се плетење венец од билки, миње со билки и капење во река. Ноќта во пресред на Ѓурѓов ден, вратите и прозорците на домовите се накитуваат со зелени гранчиња. Некои луѓе се капат во река пред изгреј сонце, за да бидат здрави и силни. Се верува дека ако на Ѓурѓов ден биде ведро, тогаш и годината ќе биде плодна, а ако на овој празник и наредниот ден врне дожд, летото ќе биде сушно. Во општина Старо Нагоричане се одржа традиционална културно-уметничка манифестација по повод православниот празник Ѓурѓов ден, каде учество земаа играорци од повеќе културно-уметнички друштва како од дома, така и од страна. Ѓурѓов ден празник во чест на Свети великомаченик Ѓорги Победоносец, празник на обновувањето на природата и на животот воопшто, го слават православните. Ромите исто така го одбележуваат како свој најголем празник Ерделес. По тој повод посетивме ромско семејство во Средорек, кое празнуваше заедно со најблиските. Печено јагне, богата трпеза и пиење со музика. Го славеа празникот, кој означува отпочнување на пролета.
На Ѓурѓовден се изведуваат многу и најразлични обичаи, ниту за еден празник не ги има толку со магис. По повод православниот празник Ѓурѓовден, кој е селска слава во општина Старо Нагоричане, таму се одржа Ѓурѓовденски собир. Инаку станува збор за традиционална манифестација која се одбележува на свечен и пригоден начин. Манифестацијата беше збогатена со културно-уметничка програма, каде настапија околу 300 играурци од културно-уметнички друштва Српски вес и Карпош од Куманово и Старо Нагоричане. Свети Ѓорѓи црква е која постои 700 година. Прошле година сме слави 700 година, сега 701 годину. Ѓурѓовден е една традиционална слава која слави Старо Нагоричане од вајкада, значи 700 година како постои црква. Има посеќеност е јако велика, значи сваке година се више и више. Прошле година е било негде околу 2 до 3 хиљаде. Сад се наравно надамо да ќе још више да буде, макар да нема бик, ali biće isto tradicionalno sve lepo održano, kao što vidite svake godine se više i više. Присутните имаа можност да видат неколку фолклорни настапи од домашни и странски културни уметнички друштва. Ова манифестација постои веќе 6 години и 6 години секоја година сме учесници на оваа манифестација. Оваа година учествуваме со сите членови на културно-уметничко друштво, од најмала постава до најголема постава и ќе играме некаде околу 7 сплета. Малите ќе се представат со почетни кораци на Бувчанско оро и Црногорка, додека другите членови ќе настапат со сите сплетови од ширум Македонија. Инаку на репертоарот на културно-уметничко друштво имаме некаде околу 15 сплетови, од кои што вечерва ќе видат дел од нив. Па ми секоја година практикуваме да повикаме гости. За лани Рудна глава бева гости, додека оваа година имаме гости од Јагодина, културно-уметничко друштво Бранко Чопич, и секоја година убаво е. Значи прекрасно е, деца се дружат, се шири и пријателство меѓу нив, остануваат контакти, секоја година и ние одиме кај нив во ноември, така да убава и е традиција. Жителите на општина Старо Нагоричане се надеваат дека оваа манифестација ќе остане традиција и дека од година на година се повеќе ќе се проширува и збогатува. Трети пат. Како ви се допаѓа манифестација? Па убава е. Така и така. Втор пат ми е. Како ви се допаѓа измината година? Па минатата година беше супер, се надевам дека и оваа ќе биде убаво. Што најмногу ви се допаѓа? Каква е традицијата за овој настан? Кажам, младиве ми се свиѓаат овие културно-уметнички друштва. Така. Не, јас сум овде секоја година, не знам веќе дали 4, 5 или 6 години. Оваа година сме тука гости на ова, нели, Ѓурѓевданскиот собор, гости пред Сдруженијето Етно Ризница. Како и секоја година, и оваа година очекувам значи спектакуларен настап на играорците од Агино село, домашните и како и гостите од Србија. Организатор на манифестацијата е местната заедница со помош на локалната самоуправа. Секторот за внатрешни работи од Куманово денеска го одбележа 7 мај, денот на македонската полиција. По тој повод, припадниците на секторот за внатрешни работи ги посетија почивалиштата на припадниците на Министерството за внатрешни работи, кои животот го загубија, извршувајќи својата должност и положија цвеќе. Во чест на 7 мај, Одсекот за превенција организираше шаховски турнир. Одсекот за превенција од СВР Куманово денеска по повод денот на полицијата 7 мај организираше шаховски турнир кој се одржа во просториите на Општинскиот Црвен крст. Припадници на Кумановската полиција, армијата, противпожарната единица, Сдруженијето на пензионерите, на армиските и полициските ветерани, регионалниот центар за управување со кризи и Црвен крст учествуваа на турнирот во шах кој има ревијален карактер. Со своји екипи ќе настапуваат представници од АРМ, представници од Сдруженијето на ветерани армиски и полициски, Друженијето на пензионери Куманово, Општинската организација на Црвен крст, Центарот за управување со кризи и противпожарна територијалната единица од Куманово. Мал хендикеп имаме денеска, бидејќи екипата на Црвен крст се ангажира на своји задачи, бидејќи имаат активности премногу. Така исто и екипата од Центарот за управување со кризи. Меѓутоа, имаме доволен кворум за да се одржи овој традиционален турнир.
така да во секој случај во интерес на времето не би должел. Ви благодарам што дојдовте, што одвоите од вашето време и покрај сите ваши активности кои ги имате. Ви посакувам фер и коректна и спортска игра и нека победи најдобриот. Утрово припадници на СВР Куманово положија цвеќе на починатите припадници на МВР кои животот го загубија вршејќи ја својата должност. Инаку СВР Куманово ги покрива општините од североисточниот регион: Куманово, Кратово, Крива Паланка, Ранковце, Старо Нагоричане и Липково со околу 200.000 жители. Во рамки на одбележувањето на Денот на македонската полиција, денеска во цела Македонија на спомен одбележјата ќе биде положено цвеќе на починатите припадници на МВР. Денеска единицата за специјални задачи Тигри одбележува 35 години од формирањето. Представниците на МВР традиционално ќе ги посетат и децата без родители од Домот за згрижување на деца и младинци 11 октомври, Домот за доенчиња и мали деца во Битола и Дневниот центар за лица со посебни потреби во Тетово, при што на децата ќе им бидат дадени подароци. Нова можност за решавање на екзистенцијалното прашање. Невработените кои имаат идеја за бизнис имаат уште 2 недели да аплицираат за грантови за самовработување. Државата дава 3.000 евра за почеток на сопствен бизнис. Со добиените пари од државата, невработените освен што ќе отворат своја фирма, дополнително ќе може да вработат и лица кои ќе придонесат креативност во бизнисот. Владата ги повика заинтересираните да аплицираат за грантови од 3.000 евра за секој успешен бизнис план. Нашата цел е да обезбедиме што поголем одзив, да обезбедиме што поголем број на поквалитетни проекти, зашто предвидуваме и специјални надоместоци во висина до 257.000 денари и финансирање по единица проект или дополнителни 90.000 за предвидување на поголем број вработувања, вели владиниот портпарол Александар Ѓорѓиев. Апликантите кои доставиле барање до Агенцијата за вработување и се најдобро рангирани, ќе поминат 5-дневна обука и заедно со експерти од Агенцијата за поддршка на предприемништвото ќе работат на изготвување на бизнис план, каде ќе бидат наведени детали за идниот бизнис, бројот на лица кои планираат да се вработат, потребна опрема. Парите за кои може да аплицираат невработените опфаќа обезбедување на експертска поддршка во форма на обука во висина од 16.600 денари и пари за набавка на опрема или репроматеријали од 185.000 денари или речиси 200.000 денари. Инаку ова е второ оглас годинава. Првиот беше распишан во јануари годинава, резултатите ќе бидат објавени на 15 мај. Сите кои во првиот оглас не биле избрани имаат право повторно да конкурираат. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски учествува на втората меѓународна конференција дозволи за конкурентен регион, што се одржува во Тирана, Албанија. На конференцијата тој ги презентираше реформите што ги спроведе Република Македонија во делот на електронското издавање на градежни дозволи. Од 1 јуни 2013 постапката за издавање одобрение за градење на сите видови градби во Република Македонија се спроведува на електронски начин преку информациски систем одобрение за градење, а од 1 ноември 2013 преку истиот систем на електронски начин се спроведуваат и сите останати постапки за добивање одобренија во делот на градежништвото. Ова го порача министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски во своето обраќање на меѓународната конференција дозволи за конкурентен регион, што се одржува во Тирана, Република Албанија, каде ги презентираше реформите што ги спроведе земјата во делот на електронското издавање градежни дозволи. Главната цел на овој информациски систем е овозможување брзо и ефикасно поднесување на барање за добивање одобрение за градење и други барања предвидени со Законот за градење, без при тоа да се доаѓа во институциите, увид во секоја фаза од постапката, целосна информираност на барателот, увид во роковите за постапување и намалување на трошоци на постапката, истакна Мисајловски. Со воведувањето на оваа реформа, додаде, Република Македонија е рангирана на 10-то место во светот и на прво место во Европа и Централна Азија во последниот извештај на Doing Business на ранг листата за ефикасно спроведување на постапката за издавање одобрение за градење. Во својот говор потенцира дека со размената на податоци што се спроведува во електронска форма, преку овој систем се редуцираа бројни административни процедури кои претходно се спроведуваа, со што, како што нагласи, се придонесе за значително скратување на роковите за издавање одобрение за градење. Меѓународната конференција во Тирана е втора од ваков вид и се организира со цел да се презентираат предностите на електронското издавање градежни дозволи. Покрај министерот Мисајловски на конференцијата присуствуваат и министрите за транспорт, инфраструктура и просторно планирање на Албанија, Црна Гора, Косово, Хрватска, Словенија и Босна и Херцеговина.
Турскиот премиер Ахмед Давутоглу објави дека се повлекува од челната позиција на владеачката партија на правдата и развојот, истакнувајќи дека на 22 мај ќе биде одржан партиски конгрес на кој ќе биде избран идниот лидер на партијата. Ова се вестите од светот. Турскиот премиер Ахмед Давутоглу објави дека се повлекува од челната позиција на владеачката партија на правдата и развојот, истакнувајќи дека на 22 мај ќе биде одржан партиски конгрес на кој ќе биде избран идниот лидер на партијата. Тој рече дека предпочита сам да се повлече од челната позиција, наместо да ги менува неговите соработници, нагласувајќи дека ќе остане пријател со Ердоган. Турскиот премиер Ахмед Давутоглу потврди дека се повлекува од функцијата претседател на партијата на правдата и развојот, а со тоа и на местото претседател на владата. Веднаш по објавувањето на препораките на Европската комисија за визна либерализација на граѓаните на Косово, видно е зголемен интересот за добивање косовска биометриска патна исправа. Пред шалтерите за доставување документи веќе се создадоа редици граѓани кои чекаат за да ги достават барањата и да се фотографираат за косовска патна исправа, пишува Зери. Според истиот извор, без оглед што Европската комисија препорача укинување на визите за граѓаните на Косово за земјите од Европската унија, техничкиот процес до движење без визи може да потрае до 3 месеци. Како што јавија косовските медиуми, високата европска представничка Федерика Могерини и комесарот за миграција Димитрис Аврамополос при престојот во Приштина одбиле да дадат точен датум кога косовските граѓани ќе може да патуваат без визи во земјите на Европска унија. Канадските власти започна евакуација на илјадници работници од работничките кампови поради џиновскиот пожар кој продолжува да се шири во државата Алберта. Со авиони веќе се евакуирани над 8000 луѓе, а другите треба да бидат извлечени преку локалните автопати, но само доколку тој биде безбеден од пожарот. Во гаснењето на пламените јазици учествуваат 1100 пожарникари, ангажирани се 145 хеликоптери, 25 авиони и различна друга опрема. Во Алберта на сила е вонредна состојба, властите велат дека се надеваат дека ќе падне дожд, бидејќи поради силниот ветар и топлото време пожарот тешко може да биде локализиран само со гаснење од воздух. Вчера во спортската сала во Куманово на спектакуларен начин беше отворена гимназијада 2016 на која учество ќе земат над 700 надпреварувачи. Средношколските спортисти од сите краеви на Македонија во наредните денови ќе имаат можност низ надпреварите да покажат дека спортот е главната алка во психофизичкиот развој на младите луѓе. Младите спортисти од Македонија во голем број вчера беа во спортската сала во Куманово. Голем број на надпреварувачи во наредните денови ќе се обидат низ фер борба да покажат дека токму тие се најдобрите во силна конкуренција. Меѓутоа, покрај резултатите, младите ќе имаат прилика да се дружат и да стекнат нови пријателства. Свеченото отворање беше збогатено со учество на разни културно-уметнички друштва од Куманово, како и музичките звезди од Куманово Ивона Јовановиќ, Мартинијан Станковиќ, како и Мартија Станојковиќ. Покровители на манифестацијата се Министерството за образование и наука, Агенцијата за млади и спорт, како градоначалникот и Совет на општина Куманово. Во име на Агенцијата за млади и спорт, на присутните им се обрати првиот човек Маријан Спасевски.
спортот има една универзална моќ да ги обединува луѓето, не само на спортските терени, туку и на трибините, а верувајте дека обединетоста носи резултат. Затоа, сакамо во вели коректна атмосфера, во следните 2 дена да победат најдобрите и сега кога треба да победи дружбата. Благодарам многу. Додека во име на градот домаќин на спортистите им се обрати градоначалникот на општина Куманово Зоран Дамјановски. Напреварите ќе се одржат во неколку сали во Куманово, а финалните мечеви се закажени за во сабота со почеток во 11 часот. Кошаркарите на Куманово вечерва ја започнуваат полуфиналната плей-оф серија против екипата на Карпош Соколи, кој е домаќин на првиот надпревар. Надпреварувачите против Карпош Соколи се надпреварите против Карпош Соколи се најважните во сезонава за избраниците на Србиновски, кои ќе се обидат преку овој двомеч да се изборат за големото финале. Следуваат најважните напревари за кошаркарите на Куманово, кои во мечевите со Карпош Соколи ќе се обидат да се пласираат втора година поред во големото финале. Противникот на Куманово е добро познатиот состав на Карпош, со кого во оваа сезона имаме позитивен скор во победи. На првиот вечерашен напревар за Куманово би било идеално да го добие и да се стекне со почетна предност во пресет на понатамошните дуели. За остварување на таа цел, сите кошаркари на Куманово ќе мора да дадат се од себе и да се надеват дека домаќинот нема да ја прикаже потребната игра пред домашната публика. Главните адути на Куманово на вечерашниот напревар би требало да биде ударната двојка Костовски и Трајковски, која е далеку најдобра. Но во последно време радува играта и на другите кошаркари, кои неизминатите мечеви дадоа придонес во успесите на Куманово. Тренерот Србиновски верува дека може да подготви добра соодветна тактика за противникот, која на Куманово ќе му ја донесе посекуваната победа. Меѓутоа, екипата на Карпош е сериозен тим кој ќе се обиде да искористи предноста на домашен терен. Во секој случај, се е во рацете на кошаркарите на Куманово, кои доколку ја прикажат играта од претходните дуели, тогаш успехот може да стане реалност. Ракометарките на Куманово со победата на гости против екипата на Пелистер со 23-18 се наоѓаат на чекор до пласман во европските купови. Избраничките на Јосимовски во Битола прикажале одлична игра во текот на 60 минути и без поголеми напори забележале вредна победа. Сонот на ракометарките на Куманово за пласман во европските купови сега станува реалност. Во клучниот меч во Битола против Пелистер, младата екипа на Куманово оствари победа, која широко ги отвора вратите за големиот успех. Победата на гости помалку неочекувано избраничките на Јосимовски ја остварија на лесен начин, благодарејќи на добрата и борбена игра во текот на 60 минути. Во првото полувреме се водеше равноправна борба, а тој дел од мечот на голот блескаше Бисера Паскал, како и креаторот на играта Боризовска. Првиот дел Куманово го реши во своја корис со 13-12. Во вториот дел уште подобра игра на Куманово, која од минута во минута ја зголемуваше предноста. На голот, како во првото, така и во второто полувреме, повторно одлично бранеше Паскал, како и Боризовска и сите други ракометарки кои дадоа придонес за големата победа. Во Куманово со ефикасноста се истекна Боризовска со 6, како и Викторија Пеовска и Ивановска со по 4 голови. За конечна потврда за пласман во Европа, Куманово на мечот од постојаното коло токму против Пелистер на домашен терен не смее да загуби со повеќе од 5 голови. Во секој случај, ова млада екипа, иако со многу малку финансиски средства, покажа дека кога се сака, може да се забележат вистински резултати.
Екипите на Ливерпул и Севиља ќе играат во големото финале во фудбалската лига на Европа. Англискиот представник во реваншот лесно го помина Вилјареал, додека Севиља исто така без поголеми напори го елиминира Шахтјор. Вести од меѓународен спорт. Ливерпул и Севиља ќе ги одмерат силите во финалето на Лигата на Европа на 18 мај во Базел, откако со убедливи победи на домашен терен успеа да ги елиминираат своите ривали. Тимот на Јерген Клоп со 3-0 го совода Вилјареал на Енфилд Роуд, откако на првиот меч загуби со 1 гол разлика, додека Севиља славеше со 3-1 на Шахтјор. Ливерпул брзо дојде во водство 1-0, анулирајќи негативата од првиот меч во Шпанија. Во 7-та минута, по нафрлувањето на Фирмињо, Старич не успе да ја зафати топката, но тоа го стори дефанзиветот на гостите Бруно Соријано, кој си постигна автогол. Вилјареал беше речиси безопасен кон голот на Минјоле, а во вториот дел Даниел Старич одлично се снајде во 63-та минута и зголеми на 2-0. Вилјареал потоа остана со играч помалку поради случувањето на Виктор Руис, а Адам Лалана и дефинитивно ја докречи жолтата подморница со третиот гол за Ливерпул 81 минута и конечни 3-0. Севиља имаше 2-2 од гостувањето во Украина, а успеа да го совода Шахтор донесо 3-1 на домашен терен и така обезбеди ново финале во Лигата на Европа. Кевин Гаминьеро во 9-та минута искористи грешка на одбраната на гостите и го отвори резултатот, но Едуардо израмни пред самиот крај на првиот дел. Повторно одличниот Гамиро ја доведе Севиља во водство во 47-та минута, а третиот погодок што го постигна Маријано во 59-та минута значеше и дефинитивен пласман на Севиља во финалето, што ќе се игра во Базел. Шпанскиот тим, како да е претплатен за успеси во ова европско напреварување, па трет пат последователно ќе игра во финале и ќе ја брани и круната од минатата година. Времето во Македонија ќе биде сончево со мала до умерена облачност. Попладне со локален краткотраен дожд и со услови за појава на грмежи. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам на вниманието. Пријатно попладне.